Što je socijalna pravda za vas? Socijalna pravda? Socijalna pravda, da. Не знам, не знам. А дали сте пензионер, работен? Не. Невработени сте? Стачаец. Стачаец? Да. Можете да ми кажете дали въобще имате никакви примања и дали можете да си дозволите достоин се живот? Никакви примања. Првата година само имав една година. Бев под заводот и имав по 6200 и тоа се. Како преживувате се? Па, јас изменам. Може малко да ни опишете? Не може, не знам како да ви опишам. Немам зборови за опишување. Дали во Неготино младите имаат перспектива за вработување? Па да, на некој начин. Што нуди градот за младите? Нужно за практиканство и волонтерство, како основа за стекнување на искуство, пред се. Каде? И во јавни институции, и во приватни. Знаете што е социјална правда? Да. Може секако, да... за правата на... пред се на вработените, на човекот како граѓаник на една држава. Мислите дека се задоволени социјалната правда во тука во Неготино и општо во Македонија? Општо во Неготино? Во Неготино, па да, мислам, како што имам сознание за и од мои пријатели, роднини, за правата, на некој начин да, а општо во државата може да се поработи. И на социјалниот диалог пред се, како да се подобри односот меѓу вработениот и приватниот пред се. Има неколку позитивни примери, мада јас сум веќе волонтер 2 години и уште не сум вработена. А богати се малку луѓе, а многу пари има. Тоа е нешто некако што треба. Вие систем некако не ми се биндисува. Не сум доволен од тоа. Не може никој не работе, а со послаг ги взимат парите на тие што работат. Тие работат ден и ноќе, со голем труд вложуваат во друштвото, а малку се плати. И сега не е само дај да вработиме со 8, со 9 000, тоа, исто каде не вработиме. Ма нема како достоен сам живот со 11 000, како ќе биде достоен сам живот? Ни на децата му даеш, ни за нас нема за живење, сега се, како? Друго што да кажем, нема ништо, што ќе кажеш ми, Андрија. Социјална правда има во Неготино? Но не знам за тоа. Дали има голема сиромаштија? Има ли... Да, има сиромаштија и беда. Богатите и сиромаштија? Има, голема. Зимам социјала и не е многу, мислам, по 1200 ми дават. И за живот да ти кажам нема. А и не сум ми доделе една соба што има, како се вика, жена со 3 куќи, не у бабо, а мене собата ми е доделена 2013. Каква е вас, кај што ми е? Немам соба, сега седам така, немам струја, во првобитен живот ли е? На свеќи да гориш. Да ти кажам, нема си живее. Немам воља за ништо. Не сум ни вработена, ми треба уште 7 години за пензија да земам. Јас сум 54 години жена. А како ќе онадеме до пензија? Кажете ми. Еве, нека ме вработат, ја ќе се изработам. Е така. Сиромаштија е до безвез. Ми ја не сум кучка. Кучка ли сум? Да живееш чука вака надбор и да одиш у други соби, нема струја, нема вода, да не ти кажувам више. До тука ме е дојдено, не се живее. Сакав да идам, новинари да викам, арно и ви се надите и ништо да не криете, се во да излезе на телевизијата. Социјална правда? Да. Па, дали просто социјална правда? Не знам дали просто социјална правда. Мислам дека не постои социјална правда. Па да не беше Дексер Маја, мислам дека во Неготино 80% од младите немаше да бидат работа. И не само од младите, мислам и на таа некоја си средна класа. Голем е бројот дама и голем е бројот на млади луѓе што се имат иселено од Неготино. Дали негде, мислам, тука во нашата држава, мислејќи на Скопје, на Битола, нели, зависи кој каде бил на студии, таму и останал, нели, се снашал, дали работа или без разлика. А и доста се заминати надвор од нашата држава, дали во Европа, дали во Северна
Америка, што заминуваат. Тешка работа. От што преживуваат? Само од плата. Доволна е за да ги подмирите сите долгови? Не, нема шанс. Да имате 13, до 13 000 колко. Да прехраните фамилија? Тешка работа. И они се вработели, ама слабо е тоа. Има голема маја невработеност во него тра? Бога ми, доволна е. Што за вас представува социјална правда? Дали е голем јазик помеѓу богатите и сиромашните? Бога ми, голем е. Зашто е тоа така? Поема не. А дали вашите примања се доволни да имате пристоен живот тука во Неготино? Не сакам да зборувам, не. Одете